Добър ден, народе, добре дојдовте во уште едно ново видео. Денес ќе играме сам на New City и ќе се повозиме малце. Јас извинувам што не беше толку видео, може видовте на фан пејџот. Бевме кај Анастасија на роген ден, после бевме кај бевме за Боре, меѓутоа не е многу битно. Денеска играме сам. Како беше командата? Сум заборел командите моментално. Меѓутим тоа ти неам играно долго време, ама еве сме се вративме. Добре дојдовте. Ајде со мене, кидеме се возиме и да уклучим светла. Аха. А, еве. Нешто ме заебава, релето е сигурно добро, нема врска, меѓутим тоа се поправа, ќе го однесеме кај брат ми колата, ќе ја направи, знаеш како, као нова ќе ја направи, стакло. И тоа, поздрав до сите што ме следат, поздрав до сите од Свирипичино, Паликуре, Долнодупени, Табуровче и ти од Македонија, поздрав до Афганистан, Туркменистан, кај ме следа Узбекистан, Виетнам, Мексико и до сите други ќе ме следат. Пошто имаме многу гледаност од таму. Денеска не знам што ќе правиме. Да ви кажам дека за оваа емисија имаме главен спонзор. Тоа е Баба Рада, со нејзиниот чај од маточина, што лечи, што лечи, чекај, кај е листот? Аха, лечи рак на простата, лечи, што пише тука? Можам да видам темници се извинам. А, лечи хемороиди и лечи рак на панкреасот. Поздрав и до неја. Ако сакате толку, сега не знам дали лечи курчење и овакво речиво. И како се каже? Курчење и курташек играење и јадење комна. И уште едно имаше, го заборев, нема врска. Ќе го испитаме, ќе кажат денови. А ако лечи, треба да почнеме да им го даваме на админите на New City. И нешто сте ми слаби, сакам да кажам. Ајде да видам на ова видео 50 лайка. Пошто ако има 50 лайка, овој Вуди Фирензо ми обекаше дека ќе стави 50 коли на бај. Рече нема шанси тоа да го направиш ти. Ајде да му кажеме дека може ќе стави 50 коли на бај. Ќе имате за секој коли. Значи нема да бидат коли, ќе бидат коли. Ама ќе видат не крш коли, не го е коли е кола тука, кола ја шо го возам моментално, Султан и Кима, Кима Сабриња, ќе има, од се по нешто Кима, не е многу битно, а рече ако качиме над 100 лайка, дека ќе стави 200 коли на бај. Така да, ако сакате коли на бај, имате рок 3-4 дена откако ќе се уплодира видеово, да набаците 100 лайка, и Кима 200 коли на бај, или 50 на лайка, пак има 50 коли на бај, како сакате вие, како ви се фаќа. Исто ви се фаќа, исто да кажам, дека ќе му речем, ќе ја договараме, ако може и пари да дели нешто, најверојатно милион, че две, така нешто. Ќе му главно серверот е добро, има некои нови админи, сега не ги знам кои се. Ама добро, поздрав до нив. Не се ново напорчени, е еден Федерико Гозалес, мада не го знам кој е тој, искочи горе у чат. Меѓутим тоа е. И што да правиме се, ајде идеме кај бракето Лцене да ги посетиме малце. И не, да идеме до ганшоп правен, да купиме нешто оружје, ово оно. И така, да видиме што да правиме, кажите ајде што да правиме следните видеа. И тоа ќе го направиме. Да робаме банка, не знам, се фрлиме од една зграда. Да пишеме Ctrl Q. Alt F4 да пишеме. Но, што сакате тоа ќе го направиме, ќе пробаме. Ќе имаше малце спеја стасани до 1000 субскрайбера. За 1000 субскрайбера. Реков, мислам дека реков. Само момент. Да, кај бевме? А, и јо, субскрајбер. Мислам дека
реков дека ќе има giveaway Minecraft Premium. Мада моментално нема Minecraft Premium, може ќе купиме или ако не биде тоа ќе даваме 10 султани фул туне на овој сервер, 10 на РР, 10 маверици, 10 хантлиња и уште нешто по 10 така ќе биде. За да не биде 1000, пошто 1000 ново ќе лагира ново коли, така рече по 10 нема проблем ќе им даваме. И така, тоа се јас сум платил од мои пари, значи не ми ги дава без пари. И така, ќе биде интересно да ги посетим враќа во Лацана, тренутачно, бада е пагава, али нема везе. Нас не поштуват, ја не ги поштувам ново. И кликнеме вамо, малце това, да го дотераме до 90.000. Ќе има ли? Ќе има. Завршиме работа. И тоа е, одамна не сум се уклучил, ги имам заборавено играчи, ја им се извинувам. Ако случајно некого што сум го познавал, сега не го познавам, нема врска, тоа јас сум заборел, много одамна не амирувам, може има што нам 5-6 месеца. И немам снимано. Меѓутим тоа е. Се дешаваат и такви работи. Задрете ме нешто, ако ме пишете на фанпејџот, го имате линкот долу во description. Ако треба. Event. Да одиме на event. Ајде, event. Ќе ве да видиме што се дешава. Мада нема рау ново играчи. Трчаме да видиме ако може да победиме некако. И тоа, да го потрошиме кристалот, знам дека е нова рапа, меѓутим, нашиот е ново слаб кристал. Мислам дека има около 50.000 оставено. Затоа утре да не се мачиме, вака ја ќе одизрамо барем дека 90.000 ќе отиме. И да ги дотрошиме куршумите. За полесно биде, моментално војната што се дешава се 5-5, значи е рамно. Рамно, значи е нерешено. И да, тоа го знаете, рамно нерешено исти кураце. Меѓутим ја да ви кажам, па вие како сакате. Затоа гледаме што да биде, пошто они пага, преска немаше двајци, имаше вилата. Дајци имаше у вилата и затоа ни дојде Лацена и почнаа да ни го рушат кристала, затоа има 50.000, меѓутим еве не портаа на евент. Сега ќе имаме шо ќе правиме, како ќе правиме, ќе кажи газдата, шефот со Ферарито Стаса, кој е шефот? Не го знам, але поздрав до него, нема врска. И така. Ајде да слушаме газда, шо ќе кажеш ти? Нареден сум, шефе. Нареден сум, да. Нареден сум, пробуде и бубе нареден сме, не сме два реда, така е. Нареден сме шо. Ово е, братот е баги непискан, меѓутим, да, ќе му оправдаме, може е со средно, не се знае. И така. Се трога. Ајде бе, кажи да се тргаме. Ајде, чекаме. Не знам што чекаме, не е овес. Евратно, некој да се пријави, чекаат уште. Еве ги другите браке Стаса. Меѓутим, ќе пробаме. Ако можем да тепаме. Ништо го пак ја не знам. Али... Добро, не пратам на чат. Се надавам дека ме слушате, микрофонот до езо ќе ми го направи. Ама нешто имав технички проблеми со сампот, затоа немаше да испадне видео. И се извинам поради тие работи, знам дека... Дека... Знам дека реба се повторуват и не, мада ќе излажам, затоа мислам што да кажам. Добро, ќе кажеме тоа. Нема да се повторуваат во иднина. И сега чекаме, не се знае. Меѓутим ќе видиме.
Не можам да се извадам од ваква ситуација, не е Minecraft во, пошто Minecraft нонстоп нешто се дешава. И така. Сега да видиме ако дамно некој. Ке му има матер. Ајде да видиме. Награда, колку награда пиши бе? Ај, во е со средно, 100%. 100% е во е со средно. Ще е колко играчи сме плея 37. Добро, поздрав да сите. Ще се моментално. Значи... Айде, почини, почини. Айде, айде, айде. Добро, пола белово, тоа линија се вика. Добро, брато, да се средно, како шо реков, ќе му опростиме. И така. Дока скобава време, много интересно се дешава. Без папа са лимит 20, окей. Добро. Ето така. Ајде, почиње. Почиње, еве. Ајде, еве. Добро, награда, јасно, стока, ајде. Се разбрахме, ајде, почиње. Добро, ајде, ајде. Пушти таундаун, ајде. Пушти. Ајде, ајде, пуштај, пуштај да. Ето, ајде. Уф, грешно думе. Меѓутим, сега ќе истасаме на брза рака. Ајде бе. Ајде, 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 го сгрешив думето, сигурно ќе има втора рука. Ајде, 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 ева го, ева го, ева го, ајде чека, ајде, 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 ајде. Ајде, уше маце. Ајде, бегај бе. Ти вон докторскиот, бегај. Бегај од пред мене бе. Ера да го сгрешив на думето. Ај у пичку матер. Нема е била за свинска пичка. Нема, тоа е изгубивме. Джаве. Изгубивме. Али ај. Ќе биде. Требаше за цигаре да пишем. Ама не ма да скара, тамар. Да го издаваме ли, брато? Ај, ќе го издаваме. И... Нека не затворат и тука ќе го одјавиме видеото. Ето така, тука ќе го одјавиме видеото. Тоа беше се народа за вечера, за денеска. Поздрав и се гледаме во наредна епизод.